Сокриени во густа борова шума на 850 метри надморска висина на планината Средна, скаменетите сватови кај Делчевски Нов Истевник, меѓу легендата и вистината го живеат новиот ден. Легендата раскажува дека веселите сватови ја навредиле старицата која ги проколнала и така тие до ден денешен останале скаменети и осамени. Но нивната приказна тешко кој може да ја слушне, а уште помалку да се воодушевува на природната реткост и на скаменетите кукли, бидејќи до нив патот е тешко прооден. Самото место Куколја, значи, е во шума, така што е тешко, значи, некој кој што не го познава теренот, да дојде до самите Кукуљи. Значи, досега нема обележено никаква планинарска патека, ниту има поставено, значи, таблички или некои реквизити по кои што може секој, значи, да се ориентира и да стигне до крајната цел. Младиот планинар Дарко со своите колеги планинари првпат го посетил овој локалитет. Најголем проблем е тоа што маршрутата не е обележена. И бидејќи се наоѓа во густа борова шума, доколку нема водич, некој кој што го познава теренот, тешко може да се снајде, да се дојде до локалитетот. Пред повеќе од 10 години, локален жител ја афирмира оваа атракција и преку проект го пробива патот до Кукулето. Моменталната состојба е никаква. Зашто? Овој шумскиот пат што води кон Кукулето, после изгледа голема водена стихија, го прекина патот. Кантурски е разочаран од незаинтересираноста на општина Делчево да го афирмира овој локалитет. Ми се чини дека општината воопшто не знае дека во својата општина има таква природна реткост. Не само да го пробие патот, него и да го патот да го подобри, да го одржува, али до сега со прст не мрднала. Сепак, оваа природна атракција создавана со ерозија илјадници години, општината ја користи во своите пропагандни материјали, но освен фотографии на флаери и на веб страницата, општината ништо не направила за оваа локација да стане полесно достапна, а како што не информираат оттаму, за локалитетот нема планирано ниту иден проект.